почитувани граѓани, почитувани медиуми. Најдобро ке беше за Бујар Османи никогаш да не го коментираше скандалозниот тендер од 1,8 милиони евра, доделен на Евровија Дуел, затоа што после неговата изјава само повеќе прашања се отворија во јавност. Но и конечно, самиот Османи ја потврди вистината која ја зборуваме со деном. Османи, прво изјави и ќе цитирам. Знам дека не ви се верува, јас од медиуми дознав дека фирмата е донатор на ДУИ. Воедно, Османи повеќе од 20 години или е министер, или портпарол, или подпредседател во ДУИ. А дополнително, со оваа изјава тврди дека наводно дознал за донацијата од медиумите. Веќе со следната реченица од изјавата се потврдува дека Османи лаже затоа што вели, ке цитирам повторно, не бев среќен кога ми го донесоа извештајот за рангирање. Оти ги очекува ваквите реакции. Од ова тврдење може да се заклучи дека Османи знаел дека фирмата е донатор уште пред да го подпиша договорот, затоа што рангирање според најниска цена се доставува до раководно лице пред подпишување на договорот. Како втор факт, Османи треба да ја одговори на јавноста зошто донацијата која ја добила ДУИ, а била над законскиот лимит, не била вратена на донаторот во рокот 15 дена како што е пропишано согласно Законот за финансирање на политички партии. Туку е вратена после една година од донацијата. Османи и ДУИ треба да ја одговорат на јавноста кога ја вратиле донацијата. Дали тоа е направено после објавување на овој скандал во медиумите или некое време пред тоа. Власта на СДС и ДУИ, додека викаат фатете го крадецот, самите тие се крадецот, потонати во криминал и корупција. И за крај, Османи е должен да одговори што ќе направи понатаму, бидејќи еве досега не знаел, а сега веќе знае, научил која е фирмата. Прашањето е што ќе превземе сега, дали ќе го раскине договорот кој што предходно го подпишал, или да бидаме попрецизни, дали смее да го раскине истиот тој договор кој го подпишал со таа фирма донатор. Ви благодарам.